Грипот секоја зима е сериозна закана, затоа што тој е цело време скоро сериозен како корона, а го имаме секоја зима. Е, сега, оваа сезона е малку различна од изминатите, бидејќи во изминатите две години ние имавме затишје по прашање на грипот и сега кога цел свет е отворен и комуникацијата е многу послободна од порано, шансите за проширување на грипот се многу поголеми и постои една опција, една шанса, малку потешко и малку почесто да се шири грипот. Исто така постојат варијанти на паралелно заразување, иако не се правило, но постојат и варијанти на заразување паралелно и со корона и со грип, и затоа во овој момент грипот е малку позначајна опасност, позначајна закана. За грипот долги години постои многу, многу релативно ефикасна вакцинална програма. Ние и од таа вакцинација сме некако, сме и кон таа вакцинација многу внимателни, не ја прифаќаме добро и затоа кај нас повторно грипот би можел да биде сериозен проблем оваа зима.